Масленький. Масленький. Тернана на масленький. Тернани на масленький. Масленький, масленький. Еврейка ми викаше. Земи ме мене стояне. Стояне, стояне. Тернани на стояне. Стояне. Тернани ни стояне. На ни ни стояне. Ко Исус. Ха? Не ме да мрдане? Не. Не мог. И алкогол, и цигари все ставят. Что у вас? Ну, ты вас не знаешь. А мне муж сказал, что у вас. Дима, вас такая помощь. Вакар. Что на проекте Мартина? Мартин, под приступил тебя. Сейчас я могу сделать. Дай мой тур. Ти воведно на приказ не анима да вам лицо. Добро, ове, фајкат сите. Ова, сигурно, фајкат. Добар ден, мои ученици. Проклети се бити во гужбово. А, значи, шо сакате да ви читам? Дали сакате да проложиме за Корум, Кеседжије и Крал Ресуља? Не. Ај. Порче од Авале, дали сакате да го читам? Порче мој. Порче од Авале. Ама не ја знам ова... Не ја знам, не ја знам. Порче од Авале. Изговори порче од Авале. Оф, невесто, моје мило добро. Ние ти имам на срце, јуначко, веќе тебе чудо да тетерам. Одговори млаа невеста. Стопанине, порче од Авале. Али тебе измене ти сторив, али бело не те променував, али не пречекав твои пријатели. Па шо сакаш мене да ме тераш? Па ми вели порче од Авале. Оп, невесто, мило добро мое, дел ми прашаш, право да ти кажам, еве има љубов до 9 години, како двата ние се зедовме, а од срце чедо не видовме, и затоа тебе ке те терам. Па ми вели младата невеста, стопанине порче од Авале. Ајде рипај на нозе јуначки, па најди си 3 тоари пари, та да појдиш во града Венедик, да ми купиш стребрени колепки и да купиш свилени повои и да купиш кадифе пелени, сега сум тешка с едно машко. Види, значи тоа е. Значи, та... Заспавте ме? Значи, види, сега трудна е жена. Сега почва ревото, значи, дивете се, слушай. Рипна порче, радосен, веселен, тој си најде 3 товари пари, ми отиде во града Венедик. Тој ми купи сребрени колепки и ми купи свилени повои и ми купи кадифе пелени. Кога назад јунак се поврати, кога беше место 2 сата по рамни дворој. Глас му иди по тънки небеси, каде плачи едно дете мало. А, иде, иде, шо мислите, мореќи, чекај се, не доспувајте се, ја почу дравото. Аха, добро, Виктор. Само себе порче си велеше, фала Богу за едно големо. Што ќе ми биди ова машко дете? Тоа ми е од моје колено, многу е јунак, да го Бог убие. И тачи, желе, ќе израсти многу страшен јунак, тоа мене младо ќе загуби. Па се врати назад во Венедик, ми докупи дете од Египка, па си дојде на рамни дворој, што ми ја најде младата невеста, кај ми лежи во мека постела. Кај е... Сица тоа машко дете, Бог го било порче од Авале, го украде тоа машко дете, ми го зави во сно пржаница, па ми го врли во матен Дунава. Видиш тоа што направо е. Што имаше една стара баба, таа беше 500 години. Таа чедо не беше видела. Имаше пердена очите? Што ми појде на матен Дунава, студна вода чудо да залеи, ми го чуда тоа машко дете, каде плачи во матен Дунава. Стара баба Дунав го загази, си го врати тоа машко дете, си го расти 20 години и се стори многу красен јунак. Царо, крало, кавга за ватија. А што ми беше крало од Будима, тој ми бери многу силна војска. Од сега куќа и еден јунак сака. А што ми беше таа стара баба, кај ми мети рамнине дворој, дворој мети и луто царско колни, ја догледа тоа машко дете. Наче грло дете да ивели, молчи мајко, царство не колни го, јас ке одам у кралу на војска. Ак сум јунак, назад ке си дојдам, ако не сум, таму ќе останам. Не вие... Аааа, прај? Пички.
Стани, стани, моја стара мајко, донеси ми скришното оружје. Не чувал пушка за брат. Дури мајка ја да си наружам, та наружај коња пеливана. А што беше таа стара баба, виде баба, оти не бидува, му донесе скришното оружје. Дури јунак завал наружа, му наружа коња пеливана. А што беше тоа, машкодете, што ми слезе у диван удолу, му се фрли коња на грбима, на грбима. Го прочита Вувој го греши. Прво трга у града будима, го начека една матнавода, не си гази да ми ја прегази, не се плива да ми ја преплива. Као виде турцка на одаја, не се чуди од многу војска, туку се чуди како и земја крепи. Коин до коина, јунак до јунака, добри коини како самовили, а јунаци како сури елени. Танки пушки како дробни звезди, остри саблји, силни секајци, а бајраци как темни облаци, а муздраци како честа гора. Се уплаши тоа, машкодете, врати коня назад да бега. Не опичкава. Па ми вели коня пеливана, стопанине дете ја джамина. Дете ја джамија. Што се... Добро, постанете. Мисля, наместете природна положба. Работава е да се... Толку нацете? Раскомутете се, ова е слободна приказка. Како тебе нигде јунак нема, и нема, извади си твоја танка риза, преврзи си дете црни очи, ке прерипам таа матнавода, да не очи таласти расипи. А што ми беше коња пеливана, што ми рипна вода да препли, среде панна во вода студена, а од вода којна му изрипа. Панна коња на сува на земја. Наче грло коња да му вели зборви. Слушај го. Стопанине дете ја джамија. Од коњам се ја. Стопанине дете ја джамија. Одврзи си двете црни очи. Потегни си сабја од ножица. Сврти сабја налево надесно. Да отпи ти прејате. Не бе овие не слушате. А што беше дете ја джамија, вчасно трна сабја од ножница. Сврте сабја налево надесно. До планина војска на потроши, добра коња низ краје пливаше, како некој јунец тригодише. Си кини са назад да си одат, кога гледа под дрво маслинка, кај ми седат седумте крала и ми пијат лута ракија. Часо врати којна пеливана, ми отиде под дрво муслинка, наче грло дете му велит. Бог помагај си чичи кралеј, си кралеј на нозе станале, дај Бог добро јунак не познае. А што беше порче одавале, ни зборуј, ни се опулува, само рече порче одавале. Бог те било, курвино копиле, дел ми ти си од моје колено. Многу си јунак да те Бог убие. Кога си бе во града Венедик, ти купум сребри колепки и да купум свилени повој и да купум кадиве пелени. Кога назад чудо си се вратив, гласум се чуло два сата место, си се вратив до града Венедик, си докупив дете од Ејука. Кога се вратив во моите дворој, ти си ја најдов твојата стара мајка, кај ми лежи во мека постела. Те украдов во твојата мајка и те зави во сноп ржница, сум те фрли во матен Дунава. Оти си јунак да те Бог убие, јас се боев да не ме убиеш. Се налути тоа, дете машко, часо тргна сабија од ножница, му пресече глава од рамена, па му вели дете Аджамија. Ле, маме, прошетајте си чичи крале, си отиде на рамни дворој, си ја зеде својата стара мајка, ја однесе кај стара баба. Уште една! Стеван и Павле и Брајке Ашико. Бугарка ми викаше, земи мене Стојане. Тир на Стојане. Знаеш! Е, другарчина, тоа се се од денешна активија. А, да, појте, читање, значи до неко пар три, некоја. Не, не може. Здравијан. Чао, другарчина! Слушаше, бе, копиљ!